ovo je za rebac. Znači, ние сме почнали постапка за експроприација. Но што се случува? Тамо каде што е оцртана улицата. Значи, никој од комшија, Алија Реджич, има направено бунар за водоснабдување, за кој што претходно се изведе уредна документација. И ние не можеме бунарот сега да го затвориме. Че има проблем. Ова што го тврди градоначалникот е комплетна невистина, бидејќи поврзано со ова, ако смета, бидејќи во нашата постапка за службен влез, ние дојдовме до документацијата која што општина никако не сакаше да ни даде, да ја видиме, решенијата за рушење, каков бил увидот на лице место пред да се прави експроприацијата и дали постоеле бунари на трасата и сето останато, тоа не дојде до нас ништо. Меѓутоа, она што они го имаат како доказ е ова мислење од Управа за животна средина, во кое што мислење се вика дека во согласност на барањето на собственикот и така натаму, вика може да изгради секој бунар да не надминува 10 метри кубивни вода дневно и со тоа не се предизвикува негативни последици по истото или по соседно подземно водно тело. Во согласност со член 29 од Законот за водите, без дозвола за користење на вода, значи нема дозвола за користење на вода, собственикот или носителот на друго стварно право врз земјиште може да копа обичен бунар за снабдување со вода за пиење, за поење добиток, за други лични потреби и потреби на домаќинството, како и за наводнување. Обичен бунар се за користење за потребите и за наводнувањето може да се копа на растојание од најмалку 5 метра од градежниот објект и од градежната парцела на соседот, а котата на дното на бунарот не смее да биде пониска од котата на дното на соседниот бунар. Сега ќе ви покажам какво вештачење е доставено од страна на господата од кои што не сакаат да се изврши експроприација. Ако можете да забележите, и со коти и со све е напишано дека се наоѓа на 2,5 метри од соседната парцела и комплетно во патот кој што треба да оди по таа парцела до нас. Ова вештачење е направено во септември 2021, бидејќи заклучиле дека не постои никаква можност да не се гради патот, во состојбата каква што била претходно, пошто излегле 3 комисии на лице место од министерства, од општина Карпош, и никаде не стои дека има бунар. И тоа е почнато во 6 месец 2021. Така да мистериозно се појавува овој бунар во септември 2021 и со него излага комисија на лице место од општина Карпош во рок од 3 дена и констатираат дека има бунар и се прекинува експроприација. А нема вештачење за бунар, дека тој е бунар? А мислењето кое што тврди господинот градоначалник дека е легална документација, точно кажува дека на тоа место не сме да постои бунар. И тоа е прифатливо за сите. На место според ДУП, каде што поминува ДУП, каде што се цртани од јавен интерес патишта, не сме да се гради, не е дозволена градба воопшто. Кој му издал дозвола за градба? Не постои дозвола. Да ја имале дозволата, во нашата пресуда оваа дозвола ќе беше доставена. Ние добиваме пролаз преку истиот плац по трасата на ДУП од страната на оградата таму. Меѓутоа, ние сега немаме можност да рушиме ништо, бидејќи се тоа ингеренции на самата општина. Инспекција и останато. Може понатаму. Значи, многу е важно да кажеме дека градоначалникот кажува невистини. Они нигде вас не ви кажуваат дека они се во судска постапка, се судат на суд. И дека го губат според и се повторно го враќаат приписот од општина Карпош. Значи овде, ова што го дискутира е во почеток на јуни месец,
кога ние уште неаме судска пресуда. Меѓутоа, ние добивме за волја на вистината пресуда во наша корист, а не како што тврди градоначалникот дека губиме, бидејќи ние немавме надпревар, ние имавме судска постапка во која што никој не смее да знае што ќе реши судот, а веќе месец дена пред да се донесе оваа пресуда, господинот градоначалник знаел дека ќе го изгубиме случајот и повторно не е вистина дека ние ја добивме пресудата во наша корист. Вистина е дека ние ја добивме пресудата, а градоначалникот кажува невистина, дека губиме. А ние добивме службен премин. Една од причините зашто треба да го донесеме тој план, бидејќи јас таму живеам, е токму затоа што за оваа куќа се обезбедува влез од друга страна, која што сега нитни комшија, меѓу сега влегуваа таму и има заградено тоа, за да не можат да влезат. Во тој случај натиски ни се создаде простор на тој негов дел кој што он го гради да му го експроприира. Сега и автоматски на овие луѓе би им го решиле проблемот. И што тврди градоначалникот? Дека, бидејќи овој спорен плац и овој пат овде не може да го реши проблемот за нашиот влез овде, и не е само проблем за нас, него гледате колку маркици има овде, и сите овие куќи се заробени и немаат апсолутно никаков пристап заради непостоење на оваа делница овде. Експроприрани се патот, делот патот овде, овој дел од патот и овој дел овде. И сега он тврди дека сите овие маркици ќе останат заробени, а нас ќе не води по новиот дуб, а ова е предлогот за нов дуб, каде што гледате како се наредени овие маркици една до друга. Практично ширината на патот од 2,4-2,5 метри иде до самите зидови од куќи и овде се формираат еден куп маркици и сега истиот пат останува по истата траса, по све исто. А нас сега, значи ова нема да се експроприра, него ќе се носи експроприацијата од доле, кај што има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 парцели, на кои што имат зидови изградени пред 2008, кога бил донесен дупот, каде што има еден куп нерешени имотно-правни односи, каде што целата траса на патот е изместена во однос на фактичката состојба. Чисто само информативно да знаете сега каква била состојбата, еве каде сме ние и како овој дел е експроприран, овој дел е експроприран и овде еден дел исто така е извршена експроприација, а у овој дел каков бил, ова е од Google Map 2014 година, имате гола ледина, нема ни бунари, нема ни огради, нема ништо, само жичена ограда, која што по тврдењето на комшиите и ние бидејќи сме го купиле плацот 2011 до 2013 немало ништо, била ледина. И сите што го купувале плацот понатаму знаеле дека овде ќе проаѓа пат. Ова е во ек на градежната експанзија на таа парцела, кога комшијата дознал и му дошле да му кажат дека ќе се врши експроприација, почнале изведбени градежни работи на плацот. Тие биле пријавени и во 2019 од комшијата кога била бетонирана самата ограда, никој не дошол. Ние сме пријавиле, имаме пријави, излегле на лице место во септември 2020, ги оставија луѓето да си довршат со градежните работи, да се затвори целата работа и понатаму никој не постапува од општината, иако има решение за рушење издадено во 30 декември 2020 година и има издадено решение и барање од урбанизам за рушење на оградата. Еве го ова решение кое што не известуваат дека се превземени, е направен записник и утврдено што све има. И никој не спомнува дека на трасата има бунар. Сегде се вика
од 28.12. дека на денот на увидот има поставено железно-бетонска ограда и тоа бетонски парапет и железна ограда над истиот и метална врата и од тие причини донесено решение за отстранување на градба тоа и тоа. Значи, од 2020 година до експроприација ноември 2021 и до денешен ден 2023 у јули месец, никој не реагира по основ на ниедно од овие решенија за рушење. Ние се обративме и до државната инспекција да видиме што мислат и они, дали е ова легално, пошто нас само телефонски ни одговарат, паднато е на второстепена комисија и толку. Ништо не можеме да направиме, све си е легално. А еве ви ги давам фактите и доказите дека ништо од ова не е легално. Со представки се обраќаме до општината да добиеме барем документација да не информираат. Бараме прием кај градоначалникот, на секој 15 дена он вика не сакам више да разговарам со нив и толку. Баравме прием, еве рекоа, демек ќе ви кажеме кога ќе ве прими, до ден денешен нема ништо. Бидејќи нема што ќе дискутираме, овде е работата јасна, како бел ден, што се случува и ние сега треба да живееме во тотално нехумани услови, да прерипуваме огради за да си влеземе дом. Не, комшиите веќе не пуштаат да влеземе, значи невозможно е ни да прерипуваме. Ние се молиме со комшиите, бидејќи никако не може да влеземе. Да, може да влеземе. Меѓутоа ние веќе имаме куќа направена. И мислевме дека има нешто људско во општина, инспекција, значи комплетно општината се ставила на страна на узурпатори и на практично се тоа работи кои што се надвор од законот. Значи се измислуваат работи. Не се почитува постоечкиот дух. Ние во нашата доказна оваква постапка дадовме и докажавме дека овој бунар што они го пријавуваат како комисиски дека постои бунар на 2,5 метри е комплетно изграден како диво градба у септември 2021, пошто постојат записи од ГИСИ од Google Map. Инаку, они во користеле тој пат, за кој што ви викам, ако го донесеме планот од таму ќе му обезбедиме влез, и тоа жената си е малку кардачка. Се испокарала и со комшиката против. Се испокарала и со Алија Режиш. Се испокарала и тој еден полицаец. Се испокарала... Значи, сакам да кажам дека градоначалникот кажува невистини. Јас се немам искарано со никого и немам потреба. Ние тука ја градевме куќата со дозволи на комшиите. И на општината дозвола. Така што јас сум во добри односи со сите и ние се најавуваме на комшиите пред да влеземе дома, да дојдеме некогаш во домот, нели, во куќата. Ќе се најавиме претходно и тие не пуштаат. Се уште има добри луѓе и ова е клеветење. Ова јавно ме клевети и кажува невистини градоначалникот. Јас не знам како не се срами. Само тоа вака се прашувам. Како не му е срам да кажува јавно лага. Колега ваш, Илче живе, го знае на случајот. Ова се инсинуации. Им се факт. Илчо ни е многу добар комшија, со кој сме редовно на линија Илчо и тој редовно не информира што се случува, да знаеме кога доаѓаат од општина, дали доаѓа некој, дали не доаѓа, дали има кратци, дали ни упаднале во имотот, пошто ние сме необезбедени, оставени од сите страни, не може да влезе било кој во објектот. Да, кога некој ќе помине се шума. Така да сето ова ако треба и низ куќа, ќе го пројде така натаму. Ова е исто така искажена лага. Ова се ноторни невистини. Си има дуп, нема Како може да бара некој да го пројдеме низ куќа кога постои дуп? Значи има дуп, важечки Дупот е од 2008 2008 година донесен, јавен дуп по кој што ни е издадена градежната дозвола и по кој што ние работиме. Дури имаме допис до општина кај што сме пријавиле од друго место, од друг прилаз, не ни е поништено проектот и све и не вратија да си градиме согласно на постојниот дуп од ново проектирана да влезе. 15 години постои дупот
и не го обжалил никој во 2008 година. Немало ни бунари, Ништо немало, ни ограда немало, ништо. зацртано улици по кои требале да поминуваат луѓето. Доживе, али направиле куќа. Секоја чест градоначалник за ова што го кажувате, дека сме во право. И во право сме за све, не само за ова што го кажувате дека сме во право, и ве молиме подитно да постапите согласно на барањето на Министерство за финансии, да ги решите рушењето на оградата и да тој фамозен бунар го поништите, што е тотално нелегален, и да веднаш ни дозволите да си влеземе дома, и тоа е единствено решение, а не да им нудите сега на советниците да усвојувате нов дуп по кој што и на истата траса, по истото место повторно има улица и во и пат. ГУП, нека се отвори ГУПот да се види има улица. Но ситуацијата е ваква. Една од причините зошто сакаме тој план, иако на моје мислење беше да го вратиме насад, да го доработуваме и така натаму, е да го решиме проблемот на овие луѓе кои што реално убавите, че појмат. Господин градоначалник, немате потреба да нас ни овозможувате од другата страна. Ве молиме веднаш, како што е, да се постапи по сите закони и регулативи на оваа држава. Имаме платено комунали, имаме изградено куќа со танталови маки. Не гледавте кога шетате куче, како носиме материјали на глава, под раце, плаќаме ненормални суми, бидејќи не може да ни влезе ни камион, ни комбе, ништо. И сега ни објаснувате дека ова пупу сега не важи, и сега 25 години, како што објаснив претходно, ќе не носите преку 43 плаца и 29 проблеми со огради, со бунари, имате изградено куќи на тоа место, како ќе ги рушите куќите? Ние знаеме како се носи нов дуп. Значи, тоа е процедура која трае временски. Ние треба да затвориме куќата. Од таа страна Никако не го решава. Значи, ќе можеме да рушиме, ќе можеме да... Како, господине, ќе рушите 35 огради, 26 куќи и 30 овде, а овде не можете една ограда да срушите? Што е причината што не може една ограда да се сруши, која е нелегално изградена? Општината има донесено решение за рушење, измислениот бунар е веќе на лице место, виден, и еве ви докази дека не постои никаква дозвола за тоа. И тоа не можете да го решите, а ова другово без проблем ќе го решавате. Некогаш, пак е тоа по знак прашање кога. Затоа што сега според стариот урбанистички план таму нема улица. Грешка. Грешка. По стариот урбанистички план има улица. Истата улица оди по истиот дуп, и сега ќе донесете нов план. Ма нема стар план, има постоечки. Значи, се додека не се донесе нов план, не постои. Нема стар план, има постоечки и евентуално нов. Кога ќе дојде на сила новиот дуп, тогаш има стар дуп. Сега немаме стар дуп. Сега имаме постоечки дуп. Еве ги трасите. Дали постои разлика во тоа што ви е единствено разликата, еве го каде што се заробените овие, значи само нас ќе ни дозволите да влеземе, другите ќе ги оставите заробени вечно. Зошто? Зашто овде има ограда по оваа линија посред пат? За тоа. И овде дека веќе е експроприрано и овој дел, и сега ќе не носите одоколу, а ова повторно имате по истата траса пат, повторно е на истото место. Овде треба ева на трансформатор да се донесе, да се стави, еве го трансформаторот. Беа луѓето знаат дека е уцртано, нас ни е овде броилото ставено до трансформатор, од овде немаме пристап. Еве тоа, господиот Ребац, ја знам, дури су бил кај него, куќата внатре, целиот, луѓето се окажа. Има проблем, тој имаше малку посмирено, не малку покаргаджика. И сега, добро, ја разбирам и нези, она пробала се добро да се разбере со комшиите и така натаму, не бивала, фитилјот е пократок, кога гледаш дека си дал толку пари, не само комунали си платил, плат си платил, куќа и така. Таа куќа, брат чини најмалку 360 000 евра. Така е градоначалник, за разлика од сите комши,
Ние единствени сме во околината што платиле полни комунали и веројатно тоа е проблемот зашто не можеме да добиеме пат. Пошто тие што граделе нелегално и сте ги легализирале, никаков проблем немаат со пристап. Значи, нашиот проблем е тоа, што сме платиле. Да, во право сме, вие сте ни ја издале дозволата, ние не сме молеле никого, сме добиле уредно документација, сме се пријавиле и сме ги терале сите процедури и постапки како што ги предвидува општината и законот. И му благодарам за епитетот дека сум кавгаџика, значи тоа е исто, мислам, измишлјотина на градоначалникот, не видам. Ето, реално, и затоа е, наскоро сакам и затоа и да вако граничко там да разговарам. Планот на градоначалникот